Da li gume na načas? Da li imate prnato na školu? Ovo se gude. Ajde, to mi postavite i ne vidite kako mu šalio. Pozdrav milio, ja sam Nikis. Денес, каду ја правиме Never Have Ever. Значи, Никик Супер Нинста, Ставре СС и Секула Клошар. Денес ка постолуваме 18 плюс прашања, значи овие прашања не се за мали деца, ама факт останете лекните видео. Поздрав до Христијан, брат од наш. Така, да, може да почнеме. Значи, ти имаме 18 плюс прашања, т.е. не, 18 плюс. А ти ми ги одговориш? Само ние. Не, јас ќе одговорам. Дали некогаш си имате палено на професорка? Или наставничка, како и да е? Не, стопати. Прво Ставре. Јас би одговорил не еднаш. Вие размислете. Ставре ко мене. Исти, камермани Ставре не може да се разликуват. И јас си имам палено. Јас имам и во основно и во средно. Средно. Сите така, да. Сите хаве сите. Океј, дали си имате помочано на школу? Да. Да, и јас имам помочано. Да, што? Не. Добро, јас ми се. Ти беше најголемиот мучко, брат, на лаж. Ти секогаш да. Добро. Во кој одделение? Ние во писта. Ние во чоро тренинг. Скореше мачко сина ме. Дали имате прнато на школу? Ооо, се гуди. И јас да. И ти Ставро да? Да. Брат, ама скришно само. Нормално, да. Или наме, или папа. Ние знаеш што правиме во деветто, прни му на останича. А знаеш што, како правиме, прни и избегај, брат. Демек, ние не. Дали си имате избрукано пред девојка? Не. Не, наш, ка секој пат. Да се избрукаш, брат, нешто да направиш незгодно, например. Речи ме падниш, например, се собниш нешто. Не. Женско обично. Аби девојка. Не. Ти не, така? Добро. Јас не можам да се сетам, ама сигурно е то. Чекај, вака. Дали го ме на начас? Дали имате пробано цигара, а вашите да не знаат? Да. Освен цигара. Немој да лажиш, мој овчира веќе. Јас да, искрено. Ама не тело оно да го испушиш, само да тргнеш. Да, само да тргнеш. Дали имате запалено нешто дома? Да. Речи ме запали, знаеш да фрли. Да, иначе. Јас кневчи на палев и се ги фрля по паркет. Не, бе. Јас, брат, и ту тепих, но уште не е изгорен од то. Не, јас, едно момиче ја запалев и изгоре се. Дали си имате палено на комшивка? Да, секој ден. Да, овој нами комшивки. Кај нас нямаме комшивки. Ма? Нямаме комшивки. Дали имате пцујано пред родители? Секој ден, брат. Секој за секунди. Знава, незгодно ми е. Јас играм и само... Пичка! Талу е, тоа е тоа од овие 10 прашања или 9? Океј, значи, да знаеме видео дека е премногу кратко, а мора никак да издејте бар 5 минути, ако ништо друго, да истам поќе Watch Times, сега ви покажам како да си направите нес кафе. Значи, палите светло, војме ваму, палиме шпорет на 69-ка. Сега ќе си позборвиме малце, значи, земаме од фрижидер. Океј, овде имаме јајца. Иначе овој фрижидер не е официјален фрижидер, да не речете Никикс нема што даеш и да немам што да јадам да не ви вас гајне. Откако се ето зедовме млеко, ни треба нескафина. Нескафина не знам кај имам. Имам само едно вакво, три во едно ше, а другите не знам кај ги остадов. Треба едно, што би рекле джезве, не е джезве, добро се избуно. Земате млеко, отварате млеко. Земаш па. Треба да пиете млеко. Откако? Откако тоа правиш, ставаш на рингла. На рингла, на шпенигла, браво. Значи, откако тоа го направите, земате една чаша или пак шуља од WC. Потресите вака за ова да паднит, свајкате одгоре долу да паднит. Значи, го земате на нескафево, па. Тоа го фаѓате, го фрлате вака. Земате едно вакво. Земате... Шо земате, бе, не знам шо земате. Земате, ставате овде. Шейкер, ставате ова лајче го фрляте. И само застанвиш пред камера и викаш, за да задржиш пуќе нели време. Шо правите, добри сте? Не, значи, ова видео знам дека нема тич смисла. Ој, јао, каква реклама. Не требаше реклама, а седајте. Сега го чекате млеково да се сварит, па... Да ви ја покажам слика од времето на Тито. А? Што ви кажете?
Значи, вакви слики треба да се чувате. Немајте никој па да ги фрляте. Овие се најаките слики што ги имам видел некој пат. Сакам на некоја женска да ги го подарам. Значи, так сакам на некоја женска да ги го подарам ова, да видиме нејзина реакција. Обавезно лупнете лайк. Не 600, 500 лайкови. Ода ми делам мечи на Охрид. Ова почна се вари, значи, да ми споте. Не е лошо. Ама мојто уше малце. Еј, дали сакате видео кај шо прам за јадење? Значи да ви прам пржени јајца. Нели, млеко. Иначе јас вака си опрам сега. Ако некој го прави многу поразлично, мене многу ми е гајле. Немојте ми кажете јас шо да прам и како да прам. Така да, вашето ова, вашето млеко. Какво млеко? Го турвите вака. Уу, докторски, докторски. А ова друго во шо остана, го тргате на страна и да го допиете после, затоа шо мора здраво, уу, здраво млеко. Така изгледате на нескафена, не ги лайкнете видеото, знам дека малце појќе задржав и малце појќе ќе се глупирав, а ние се гледаме во следно видео, рапа па па па, не ги знапер нинста, чао!